се потрудивме максимално да го намалиме градењето на нови згради. 4 години ние не бевме сведоци како се сече дрво за да се изгради нова зграда. И тоа е апсолутна вистина. За 80% имаме помалку издадени одобренија за градење споредбено со претходниот мандат. Така. Прва општина која што пренамениме маркетси за згради во паркови. Јасно покажавме која е нашата цел. За прв пат се посветивме да градиме, ама да градиме инфраструктура. Имаме делови во Аеродром кои што во минатото беа градени само со згради. Никој не посветил внимание на инфраструктурата. Кога зборам за инфраструктура, не мислам само на улици, водоводи и канализација. Инфраструктура се и училишта и градинки. Место каде што треба да ги згрижиме дечињата кои што живеат во тие станови. За прв пат во исто време градиме основно училиште, детска градинка и спортска сала. Никогаш претходно во Аеродром во исто време не се реализирале вакви големи капитални проекти, проекти кои што се од огромно значење за жителите. За прв пат ќе градиме кино и театар во Аеродром. И кино и театар ќе на Аеродром. Веќе имаме потпишан договор, изработен проект, издадено одобрение за градење. Тоа се проекти кои што навистина ги бараа луѓето. Не седевме во канцеларија, особено изминатата година не бев во канцеларија. Бев со луѓето, ги слушав, буквално ги слушав. Сообраќајниот хаос го спомнавте. Мичурин и Стар Аеродром се катастрофа од аспект на сообраќај и паркирање. Многу луѓе дадоа предлог и тој предлог е изводлив и остварлив. Да направиме еден насочен сообраќај во Мичурин и во Стар Аеродром. Не ветуваме брда и долини, ветуваме реални и остварливи и конкретни работи.